Интензивното уредување на коритото на Отиња во Штип се сведе само на сликање и реклама на градоначалникот Бочварски, обвини на прес ВМРО-ДПМНЕ. Овде градоначалникот неколку пати досега во овие две години се сликаше и манипулираше дека интензивно се работи на уредување на коритото на река Отиња и дека истото е во завршна фаза. Во прилог на ова, на јавноста им продолжуваме неколку фотографии. Ова е евидентирано на 1 март 2018 година. Исто така, од оваа место е евидентирано дека на 17 август 2018 година на истото оваа место е приложено и прикажано одвивање на градежни активности со цел уредување на коритото на река Отиња. Замислете, две години се манипулира дека се уредува коритото во должина од 300 метри, кое беше оставено да се доврши од претходната власт. Жителите на оваа населба знаат дека се заборавени и излажени од страна на локалната самоуправа и градоначалникот. Почитуван градоначалник, крајно време е да бидете барем еднаш одговорен пред граѓаните и да смогнете сили, конечно да го завршите она што некој пред вас го оставил. Ве замолуваме да го сторите тоа, не затоа што ние ви укажуваме, туку затоа што граѓаните го очекуваат и го бараат тоа од вас. На обвинувањето на ВМРО од општината одговорија со писмено соопштение. Очигледно желбата за фотографирање на лидерот на ВМРО во Штип е толку голема што тој по секоја цена настојува да излегува пред медиуми дури и кога настапува со празни, неиздржани и неосновани критики. Безидејноста на советникот отишла до таму што тој почнал да се слика таму кај што се гради. Му благодариме што ги промовира тековните проекти на локалната власт. Тековните проекти се спроведуваат доследно и темелно со големо внимание и професионалност за да добиеме долгорочно квалитетно решение. Во моментов се работи на уредување на коритото на река Отиња, но исто така и на проектирање брана на Отиња, проектирање гасификација, изградба на детска градинка во населба Сењак, изработка на спортско-рекреативен центар, изградба на покриен базен во населба Сењак, реконструкција и изградба на многу улици и патна инфраструктура за пешаци насекаде во општината. Стои во реакцијата.